Почитувани граѓани, само обединети можеме да успееме во битката против коронавирусот. Тоа е реалност и за да го надминеме, мора да дејствуваме заеднички и организирано. Секој граѓанин е еднакво важен и може да даде значаен придонес во искоренување на вирусот. Само со доследно почитување на препораките за заштита на нашето здравје, можеме да им помогнеме на здравствените работници да се заштитиме себеси и нашите најблиски. Здравствениот систем е стабилен и добро организиран. Има капацитет да справи со овој предизвик. Но здравствените работници не можат сами. Граѓаните мора да помагаат преку почитување на мерките. За да одржиме епидемијата под контрола и да го заштитиме нашето здравје, мора да одржуваме физичка дистанца од 1,5 до 2 метри и да не се групираме. Да носиме заштитна опрема, маска, шал или марама секогаш кога се наоѓаме во затворено, но и на отворено, кога не можеме да одржиме физичката дистанца. Редовно да вршиме дезинфекција и да ги миеме рацете. Задолжително е носење на заштитна опрема во сите јавни установи во затворен простор: банки, пошти, аптеки, здравствени установи, чекални, јавен превоз и слично. Наша е одговорноста да помогнеме да се пресече патот на вирусот и затоа на здравствените работници им требаат точни податоци. Секој што има симптоми на коронавирус мора да се јави кај епидемиолог и точно да одговори на прашањата од епидемиолошката анкета. Ова е најдобар начин да се заштитиме себе, нашите најблиски и останатите граѓани. Ви благодариме што ги почитувате мерките за заштита. Само заедно и обединети ќе успееме да го вратиме животот во новото нормално.